I'm not afraid of it. Hi there. What are you going to do? We're not going to take out a private army on the ground, Ron. We got to meet them in the air. Oh, so it's avion? Okay. Well, а да беше денски? I knew that you were pissed after the Meriwether heist. Giving back the hardware. That was bullshit. Yup. Right. So I've been monitoring chatter, tapping into Meriwether networks. Wait up! Meriwether networks? Feels good to be back in the company of a professional. I gotta say, I got it. Now, I was expecting something a little more impressive. The late, great Michael Townley. Ah. Not so late and not so great, right? And no longer called Townley. Said the Santa. Not been terribly kind. What's the end game, man? We had a good thing going without him. А, бе. Що, бе? А, бе, то тука ке влезам, не ми. Защо? Сакам да скратам пат, да не въртам, да влезам преко. Защо експлодира нещо? Не ме си ме вратил. От почеток на патът. Окей. Сега ги ти покажам како се вози. Се извинам, джипери, што ќе ме гледате како возам пак. Али... What you gonna do with a plane? We ain't gonna take Meriwether on the ground. They're a private army, Ron. I know what they are. Зошто мора со оваа кола да идеме? Since the port of LS heist, knowing you'd want to come back. So tell me, if you're informed, why you think we could take them on the ground? You suicidal, huh? I mean, how do you cope without me? Well, honestly, not that way. Yeah. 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 Before we met. Yeah. Oh, only you can. Only too keenly, straight edge divorcee hiding from the world, you could barely light your own crank pipe. I didn't want to. I mean, I was naturally suspicious of amphetamines. After your persuasion, forceful persuasion, did I see the power as an aid for concentration and deep thought. If I had moved next door, I'd have likely put a gun in my mouth. It ain't pretty, but it's true. Whoa, downer, Ron. Jesus. Okay, ever go you not? I did a little man. The plane I need to take on a heavily armed, tax-funded militia. Get in touch with my Mexican contact. Tell him we got some guns to sell. Oh, nice. I'll get you on the CV. Сега ќе му се вуваат на мексиканецот и ќе го заплашуваат со жена му додека Тревор пробува да урне авион. Дали сум точен во тоа? Сега ќе дознаеме. Ај. Зошто Майкл остана, шо мислите? Не знам ко така да ми изгледа. Ајде, Тревор, много е брз авионов. Ептен, види, не може да... Алелуја, полета. Леле, ама е спор. Не, зашо? Не е спор. The Meriwether plane is in a holding pattern to the west. Try and keep under the radar. Air traffic's being monitored from the military base. Еве ќе возам ниско. Валја нема гурно му вода. Ајде, мора преку military base да летаме, така? Или до military base. Што е баш тука. И затоа треба да летаме ниско. Може би така како ќе играме GTA Online, ќе зимаме джет без да не фатат. Што? О, карго плейн? Она горе што е? Треба го следам? In the air if we're to have any kind of shot at this. I thought I said that. You did. It's just I don't see how you're going to. You'll see. Чекај, Джей, Тревор, шо ке преш? Дали треба да летам под него? Окей, ке летам ниско. Дек. Еве, летам ниско, за да не ме види. By the military base now.
Абе, айде. Sure, sure, sure. Yeah, yeah, sure. Еве, не летам. Не летам кај милитари бейс, летам до неа. Окей? Okay? Летам до неа. Че, карго авионон ке слетува у милитари бейс, не? А, не. Па нели не смеам да одам преку милитари бейс, а овој ако слетува таму, ја што ке правам? Да, дефинитивно слетува у милитари бейс. Найс. Одлично. Не знам како Тревор ке го собере оној авион со ова негово авионшинче. Значи, успоредба со оној напред што е огромнион, али... Дар. Ене го. Лоцира на камера. Окей. Еве, летам ниско. Колку пониско довал, кола ки удрам. Е, здраво момци, гледате, знаеш, лабав авион пред фаца ви лета. Окей. Летам доле, не ми титка. Абе, се е рестриктед. Немој да си ми титкал, тука морам да си искачам, зашто има дрва пред мене. Don't do this to me, окей? Okay? Let me... Добро, као ке отидам кај оне каргоно? И са шо? Сум летам ниско. И што са? Се има дрва. Са ке... Зошто е тишина сега? Што треба се прави? Ке слетува негде каргоно? Што ке прави? Еве, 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 нищо, нищо, се седам. Абе, доста. Даве, милитари бейс, уште от таму, уште не чува, да тука остай. Како да летам пуниското? Не ми титкай. Окей, освен летање, не правиме ништо. Малце хелп. Во мисијава што да се прави? Или само го следам за сега? Найс. Ке се акнам у бандера со летање во ниско. И на крај ќе ме врати од почеток и ќе изгаснам мисијава. It's gonna be just fantastic. Ке може да... Ајде не свири пак од милитари ки сидам од ниско од тука. Е, сеа можам да си скачувам. Че... Ке скокаме од авион на авион? Не, ме зезај, Тревор, не можеш да го напред. Што? Shoot me down. Now that's not very sociable. Ке ме пукат? Final warning. Divert or you will be grounded. I'm gonna take my chances, pal. Што? Брат, ке те пука, Тревор. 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 Можам како ќе слетам во тоа? Ќе ме погоди. Зошто пукаат со ракети? Ајде влагам. Оу! What the fuck? Оп, чао. Има еден сетинг кај геймпад се вика targeting mode frame. И кога ќе оставам на фул, сега ќе ми лоцира на нив и ќе имам како аимбот за полесно пукање. Ајде. Не, бе, не. Абе, вој! Тревор дајд. Вау. Окей, ќе пробаме од почеток. Валја тука ќе не врати. Окей. Okay. Okay.
Окей. Що всяки ми пущат коли нещо? Окей. Ага. Окей, търчай. О! Полека, полека са колите. А, що трябва да се прави? Да си скачи тука, така? Ам, защо не можем да се качам на скала, бе? Hello, please. There we go. Добър ден, добър ден. Абе, немойте. Дали нема, сериозно нема пилот? Meriwether cargo jet to ground control, please be advised of a change of destination. We are now landing in Mackenzie Field. Леле, колко е голем авионов! Леле, колко е голем авионов! Changing frequency, over. Ron, Ron, you there? I got the jet. You with the buyers? Welcoming parties here, Trevor. Колко е голем, holy shit! Не, защо голям? Ич, чекай, как я след... как я следам? Охо, как се навалувам я? Туга, а не, туга... Туга ке я следам, сериозно? Добра, дали е бърз? Сигурно е бърз бегливо кафе. Тревор, како можеш да оперираш со... огромно! Оу, шит! Окей, можем да се гледам сами от тук джет. Треба нагоре да идам. Окей, ве молам джетови да не ме убиете. Би ве замолил. Иначе го стискам B, го гледам джетот под мене. Тоест се гледам самиот от кај джетот. Треба да летам високо. Holy shit, колко високо. Уште по-високо. I don't think you understand the effort I've gone to be here, pal. We do not ask twice. Oh. This is Captain T telling you to stroke it, pal. Не. Кај аеродромот, кај аеродромот, да, оу шит, има уште много. Не. Види, се во ова сте го сватиле погрешно. Јас не сакам никакви проблеми, плес. Би сакал се да биде окей и не кем никакви проблеми. Шшш, клика го летам. Оу, дејам. Пошто лета огромен авион и што има дупка позади. Брат, клего го сум кренат нагоре, како можеш те да ме... Ми кажа тој... Оу. Не излагам, ќе ослетам. Не, Тревор. Оу, шит. Трчај, Тревор. Трчај, Тревор. Леле, паѓа авионот. Паѓа авионот, трчај, Тревор. Тревор. Кај да слетам? Кај да слетам? На аеродромов, така, окей. Окей. Ах бе, Тревор бе, брат. Абе, не ми кажуј кога да отварам, перш се зезам. Се тоа убаво, али... It's still early. Е, сега може. Кај е карго?
Jej! Nice, otide. Wow! Ena kola! Wow! Wow! Jej, слетахме! Wow! И това е мисията. Сериозно? Удри колава! Уда ти се пл... Окей. Рон, що се деси, бе, брат? Shit, are you okay? I saw the plane go down. Да. I survived, and Lizard Army didn't do so well, so that's something. Ah, thank God. The fuselage went into the Alamo Sea. You might be able to salvage the hardware with dive gear or something. Ah, good idea. But it'll take time. Tell Oscar he ain't getting these guns. Okay, look, I gotta ask. Are you in with the federal government? Nah, Agent Sanchez was round here saying you and Michael had to meet his supervisors at the garage, the cook site. Fuck, I gotta do this, okay? But I'm using them, alright? They ain't using me. Let's make that clear. Окей, епа джипери, това беше тази за овај епизод, се надам ви се допадна. Ако ви се допадна, ставате лайк, ако не, дислайк. И нямам друго што повеќе да кажам. И за крај би сакал... да го направиме ова. Се надам ќе успе и... Yeah! Yeah! There we go. Anyway. Тоа беше тоа, джипери, се надам уште еднаш дека ви се допадна. Нямам друго што повеќе, да кажам, така да... Поздрав! Bye! Туууу!